Добар ден и до вас. Јас сум Роберта Митревска, председател на Сдруженијето Асоциација Ластовица, која обстојува некаде од 2002 година. Значи, не сме ново, младо сдружение, туку сме релативно зрело сдружение, кое действува на територијата на цела Република Северна Македонија сега. И во овој период од нашето постоење имаме постигнато на полето на заштита на правата на децата во сите области, започнувајќи и од здравствените дејности, започнувајќи од делот со образованието, социјалата и така натаму. Како и на кој начин действуваме? Е, сега, бидејќи не можевме да действуваме нели на едно место, а да опфатим, да го опфатиме целиот регион, отворивме и подружници, така да имаме подружници во Прилеп, во Виница и во Гостивар. Имаме една, меѓутоа не е активна, во Струмица е отворена, ама се уште не е активна. Оваа година, зборам година на пандемија, светска пандемија која и нас не зафати, ни ги промени сите планови и начини на работа. Може би за нас, зборам за останатите од ова, од популацијата, некако можевме да ги разбереме овие појави и начинот на кој што треба да действуваме и слично. Но верувајте, тоа многу беше тешко да се објасни на лицата со повреченост. Прво, сите деца, еве да почнеме од градинките и училиштата, од предучилишните и училишните установи, нели беше забранет приодот. Ние не можевме да одиме ниту на работа, ниту во училиште, никаде од март зборам. 2020 година останавме сите дома. Е, сега требаше да најдеме начин како на децата тоа да им го објасниме. За нив, сето она што е имагинативно, замислено, што не е конкретно, многу тешко може да се објасни. И многу тешко може да им се дадат насоки зашто тие се дома, зашто не одат во училиште, зашто не одат во градинка и слично. За да го олесниме сето тоа, ние веднаш формиравме една, создадовме, односно направивме една социјална приказна, со која што ја шерувавме нели низ сите социјални медиуми, одеше по порталите, одеше на телевизија и сакавме да им го доловиме тој момент на децата, односно да им кажеме дека сега во овој момент тие ќе останат дома, ќе со своите родители, ќе одат надвор, ќе се шетаат со нив и слично, но кога сето ова ќе помине, повторно ќе се видиме и ќе дојдат на училиште. Таа социјална приказна ни беше првиот чекор со што сакавме да им го олесниме овој период, односно да им го доловиме некако новиот начин, да речам, привремениот начин на живот, кој што ни беше наложен од самата пандемија. Какво беше фидбекот од тие деца? Например, дали тие беа збунети или успеа со текот на времето да ја прифатат? И дали може би има некои приговори од нив од родители во однос на нивните права, генерално, здравствена заштита, образование, околу тој дел како се тие снаоѓаат? Да, на самиот почеток од сите оние кога се воведуваа новите правилници, нели новите правила на действување, имаше реакција од голем број на сдруженија, директно и од родители, со кои што се насочуваа на одредени мерки кои беа пропишани и веднаш беа прифатени. Например, ние во полиција, ние зборувам во име на оваа категорија на деца и секогаш да го користам терминот ние. Се, например, кога беше полицискиот час за оваа категорија на деца, ништо не значи да му кажеш дека он не може од 2 до 4 да речеме да излезе или од 4 до 9 да излезе. Тие имаат одредени, посебно децата со аутизам, и лицата со аутизам имаат шеми на однесување кои не треба да им ги менуваме, односно се доколку им ги промениме, ќе настане одреден револт кај нив, ќе се јави негодување, затоа што тој знае дека после ручекот, например, треба да излезе и да прошета. И во ред беше тоа, беше разбрано од страна на владата и мошно добро прифатено, како една од мерките, кои што се променија во интерес на лицата со попреченост.
Мислам дека тековно се менува сите недоследности кои што се јавува, односно тековно се вршеа интервенции од наша страна, од страна на голем број на здруженија каде што членуваат и родителите, и се интервенираше со што добивавме позитивни фидбек резултати за тоа. Е сега конкретно за посебни потреби што одредени индивидуи ги има, мислам дека што не може атековно да се решават, тоа веќе ќе мора да се поразговара и со нив, да видиме како и на кој начин се снаоѓа со сите тие дополнителни мерки. Да, значи, во секој случај е воспоставен еден баланс, односно една ситуација во која ти успеале колку толку да сватат дека се наоѓаат во едно корона време и дека треба да се однесуваат според одредени правила и прописи, да речеме. Знаете, Михајло, мислам дека како ќе го разбереме поимот дека они разбрале? Не знам дали не сите разбрале, некои може би разбрале, меѓутоа, верувајте дека не сите разбрали, се уште не разбираат во кое време живееме и како тие треба да се заштитат. Тие знаат дека носат маска, меѓутоа, кого и да прашате зошто ја носи маската, зборам сега чесна исклучоци, да не одиме по категории, нели, зборуваме една генерална слика да добиеме, дека не знаат ни зошто ја носат маската, а знаат дека треба да ја носат таа маска, затоа што мама или тато им рекле дека треба да ја носат таа маска. Значи, многу е деликатен моментот да се објасни на оваа категорија на лица, затоа што не е конкретно, тие не можат тоа да го осетат. Да. Доколку го осетат како такво, може би полесно би го разбрале. Е сега, сето ова е нешто виртуелно, замислено, нешто, они не можат вирусот го гледаат како топка некоја, меѓутоа нема никакво значење тоа за нив. Или кога кажуваме дека они може да знаат дека може да се разболиме, бидејќи го имаат искусено тоа на своја кожа. А колку е тоа опасно, мислам дека не може да се долови. Не за сите пак зборам, нели, не за сите категории, меѓутоа за оние категории кои што се со лицата, например, со аутизам, со психички попречености и така натаму, потешко ги разбираат овие моменти. Дали имавте конкретно некој пример со одредено дете со одредена попреченост да биде позитивно на вирусот и да речеме во тие моменти да повара помош од вас како да се однесува, како да се справи? Дали имавте таков случај? Не. До сега не. Ниту едно дете не се има, мислам, родител, дете не може да, да не сконтактира. Ниту еден родител не има исконтактирано. Имаме, например, моменти кога биле во изолација, да. Меѓутоа, биле заради некои си други пријатели нивни кои што ете родителот бил во некаков контакт, ама конкретно за дете да добиеме информација, не. Кога биле во изолација, дали родителот ви споделил дека има потешкоти и со тоа дете, например, да се справува дека е постојано дома, дали вие... Да, уште во време на, велам, ете и на тие полициски часови, па и сега кога се родители во изолација, постојано контактираме телефонски или било преку вака видеосостаноци, нели, како со вас сега. Комуницираме со нив, им даваме насоки, точно тешко им е да ги задржат во една просторија, тешко е да ги задржат на едно место, бидејќи им треба функционалност на тие деца, им треба постојани активности, затоа што само на тој начин тие може да знаат дека нешто прават, дека да се чувствуваат корисни како такви. Инаку само во еден круг, во една просторија и во една соба, мислам дека тешко е да им го објасниме тој момент за да останат тука и да седат како така. Од следната година, сега да зборуваме малку за образованието, се планираат образовни асистенти кои треба да работат со таквите лица со попреченост. Колку тоа може да им помогне и во ова корона време? Дали тоа секако дека ќе им биде од корист, меѓутоа колку може да ги промени работите на добро кај тие деца и колку тие образовни асистенти можат да придонесат за тие и дополнително да сватат во
колку што можат во која ситуација се наоѓаат и колку можат да им помогнат во нивниот обрзовен развој пред се. Вака, не знам колку сте информирани дека веќе од 2022-2023 година во посебните училишта на територија на Македонија нема да се врши упис на првачиња, туку сите дечиња ќе одат во редовните училишта, односно се прави тотална инклузија и на тој начин посебните училишта ќе се трансформираат во ресурсни центри. Тоа е една новина, веројатно ја знаете. И од таа година наваму веќе ќе функционираат сите со такви, со еден тип на образовни асистенти или индивидуални асистенти, персонални, како уште ги велиме, кои што ќе мора да бидат присутни во училиштата заедно со дечињата. Е, сега, велите колку тие ќе одговорат на барањата. Наша препорака, зборам како сдружение, е дека пред секое вклучување на еден образовен асистент во редовниот систем на образование, тој асистент мора, задолжително мора да помине обука. Дали во некое сдружение како нашето, дали во посебно училиште, да стапи во контакт со оваа категорија на деца, да ги запознае колку толку, велам, тие се индивидуа секоја за себе, ама ќе добие една глобална слика како и на кој начин би можел да делува или да се справи во одредени ситуации. Во тој случај, тие персонални асистенти би ги давале посебните училишта. Значи, од тамошниот кадар ќе произлегуваат. Ние се надеваме дека тие персонални асистенти ќе бидат, зборам од веќе искусни дефектолози, или дефектолози со над 5 годишно работно искуство. Бидејќи ако млад кадар и неискусен го пратиме во редовното училиште, јас сметам дека, лично јас еве, сметам дека нема да може да се снајде. Познавајќи ја проблематиката во која што работам скоро 20 години, да не речам, али сметам дека нема да можат ако млади кадри ги пуштиме директно такви, без ни волонтерски стаж, без дополнителни сознанија, без обука и така натаму. Да, значи потребни се специализирани лица кои веќе имаат искуство. Апсолутно. И кои, како што рековте, могат да поминат еден вид на обука која може да ја добијат и во некоја организација како вашата. И сега, при да речеме при таа обука, што точно таа офаќа, што конкретно треба тие лица да бидат специализирани за да работат со оваа група на деца? А знаете, до неодамна мислам дека и лица со сега секоја чест, секоја стручен нели во својот занает кој што го работи, но се среднував јас лично со лица кои што беа од обштествените науки, еве конкретно да не кажам од кои, кои што беа придружници на оваа категорија на деца. Значи, пред било што да се случи, ние, например, таа категорија, тие лица мора да поминат одреден тип на обука. Велите, што подразбира таа обука? Таа обука подразбира прво да може да се запознаат лично, значи индивидуите, со самата категорија на деца, значи лично да се запознаат со нив. Што значи тоа лично? Да се најдат во средина, во која што средина ќе стапат во контакт со нив. И на тој начин ќе видат како може да го добиваат тој фидбек, односно како може да работат со нив. Начинот на кој што првичниот прием на персоналниот асистент на детето со персоналниот првичниот приот е, верувајте, многу важен. И тој може да значи за понатамошно дали тие ќе се дружат и ќе останат заедно, или толку ќе биде од едно гледање, ако детето не го прифати, верувајте дека нема да има ниту соработка, нема да сака ниту да оди на училиште, буквално ќе се јави револт.
Дали имате сознание како сега, да речеме кога образованието претрпи многу промени, на како сега се снаоѓаат тие деца? Еве да речеме има многу промени, некои одат онлайн, некои одат со физичко присуство. На кој начин сега се одвива образовниот процес за лицата со попреченост? Посебните училишта се со физичко присуство, значи децата се во училиште, но има и одредени дечења кои што поради X причини, велам поради барања на родители или поради хроничните заболувања или кои што ги носат пропратно со состојбата која што ја имаат, мора да останат дома. Тие ја следат онлайн наставата. Онлайн наставата ја прилагодуваат во посебните училишта конкретно за нив. Верувајте дека не е на толку сложено ниво, него од дома родителите им го пуштаат компјутерот или брат или сестра кое што се дома и ја држат онлайн наставата од дома и на тој начин им помагаат, односно го следат од обратна страна дефектологот, им дава насоки и има некоја соработка и со тие што можат. Останатите се со физичко присуство во посебните училишта и до сега, барем од посебните училишта, јас немам слушнато дека има некој детенце кое што е позитивно.